Со онлајн учење, наставниот кадар од Штипското средно текстилно училиште „Димитар Мирашчиев“ ги разрешува дилемите за актуелното прашање помеѓу средношколците. Како и на кој начин ќе бидат тестирани и оценети во новонастанатата состојба предизвикана од коронавирусот? Нашите наставници од утре веќе почнуваат обука за тоа како да се осовремени ова настава со далечинско учење, односно онлајн настава преку одредени платформи. Покасно, за ден-два, наставниците после обуката, и таа ќе биде онлајн, ќе можат во соработка со сите наставници да дадат насоки како тоа да биде изведено посовремено и пософистицирано секако, но и подостапно за учениците. Две недели од практикувањето на оваа форма на настава, надлежните од текстилна нашле начин како да го реализираат практичниот дел. Во практична настава, наставникот испраќа видеа каде ученикот може да го проследи начинот на изведување на одредена практична вежба. Тоа го разгледува, можеби повеќе пати, и се остава, кога ќе се смири ситуацијата, само практично да го изведат во работилница. 72 ученици од деветте паралелки од средното текстилно покажале одговорност во реализацијата учење на далечина. Редовни се во конекцијата со наставниците преку социјалните мрежи. Добиените задачи навремено ги исполнуваат, а договорот за остатокот од реализација на наставата за сега оди без проблем.